Здраво, другари, добре дојдовте назад на каналот Ивона и Марио. Знам дека сум ултра лош влогер, меѓутоа сакам тоа да го поправам у блиска иднина, па одлучив да влогувам. Се прибрав од работа, прилегнав да здивнам, онака буквално да одморам 10 минути. Станам да се туширам и ќе одам во теретана. Денеска е, by the way, петок, односно 22 март. Вчера официјално почна пролетта и со пролетта како да почнав и новиот јас. Некако многу, многу позитивно на мене влијае времево. Така што ете, ви посакувам да уживате и јавете ни ги вашите импресии долу во коментар. Ви кажав веќе дека сум екстремно лош влогер, затоа што излегов на улица и веќе ми е непријатно да влогувам. Се слушнав со Ивона, ми кажа дека е таму, дека почнала со вежбање, што е супер, затоа што вежба подолго од мене, па нема да ја чекам после тоа. Повторно си ги заборавив наочарите и ништо не гледам. А надвор е 18 степени. Fun fact, сабајле кога тргнав на работа, заборавив наочари, заборавив јакна, заборавив све, клучеви, буквално све, значи, ко изгубен германец. Hello, кажи им здраво на нашите гледачи. Здраво на нашите гледачи. Умирам. Што гледаш ова? Prison Break. Јо, мајко свет. Одох ја да се пресвучем и долазим. Како што имавте можност да видите, трчавме ко луди. Ја завршив, Ивона заврши, она се префрли на орбитре. Ја ќе видам сѐ што ќе правам. Мене поентата ми у суштина само да се загреам, за да можам да вежбам на останативе справи. И увек прво практикувам трчање, зашто тоа ми е некако најефикасно. Ја сега ќе одморам минутка, две и ќе видам што ќе правам понатаму. Peace out. Четири, седам, осам, четири, три. Еј, само три. Уа. Гле како тен за, што да не кажам какви луѓе. Ова е на кожа како за неживи луѓе. Стварно ли? Пребледена. Па со обзир дека дојдов у 2:30 у теретана, 2:45, сега 4:30, ама не, стварно сакав да се активирам и низ справиве, да почнем да правам вежби, зашто кардио е многу досадно. Ауч. Брла. Ици кога прави стомачни. Кога правам стомачни, ме боли кичма и ме страв да не останам без неа. Па после што ќе правам? Ја недела дена не бев у теретана. Па цркнав. А не Да, да. Се слушнале, да, по град баш зборе дека Ици цркнала. Сакаш ли, Ици, да си играме пауза челендж? Ајде. А? Ајде. Пауза. Добро, не кажам продолжи, настави дале, нема да. Паузичка, паузичка, пауза, пауза. Ништо, со оваа не можеш да играш пауза челендж. Не можам да ви ја снимам кај чеша нога, пошто имаме еден проблем. И си исцепа хеланкиве, па не, да не е зор да ги цензурирам, да си направам проблем при монтажа. Прво, снемав батерија на телефон и веќе не можам да снимам. Второ, заглавивме у теретана 2 сати. Така што мислам дека е доволно од теретана влогот. Јас ќе продолжам да влогам нешто, ви најавив све и свашта, меѓутоа ќе видиме што ќе успеам да влогам. И после ќе ви се јавам тек од дома, ваљда, затоа што морам да го напунам телефонот, цел ден сум надвор од дома и нема време кога да го ставам на полноч, така да, see you later. Како се чувствувате после завршен добар тренинг? Шота, идемо. После 2 сати вежбање завршивме со тренинг, пред некои 50 минути. Јас се пресоблеков и ја чекам Ивона, она облака патики и ќе си тераме накај дома. Да, управо ја спомнав и она се појави. Готово е, само Еве ја, ици, мици, пици. Иначе, почна да дува, ние сме мокри, тоа не е многу добро за нас. Авто, I need авто. Ми текна една работа што сакав да ви ја кажам, а тоа е дека вечер, за разлика од претходните недели, петок е, Ивона има свирка. Аха. Па, ја одложи, затоа што утре треба да дојде на прославата за моето дипломирање. Е, па вечер ќе идеме у паб да ја гледаме Ици, да ја слушаме Ици и веројатно и таму ќе ви влогам. И ќе видите како ние се захраниме здраво и не пиеме алкохол таа вечер. Јас. Грижа на совест да имам алкохол. Океј. Вие јавете ни у коментари дали се ова ви се допаѓа, а ние ќе видиме што ќе правиме во дај да стигнеме до 20.000 субскрајбери, значи аман веќе. Ќе ви објавиме песна. Да, еве, специјал за 20.000. За 20.000 специјал? Песна. Песна. Ивона си најде превоз, ја уште чекам да га Чао! See you tonight. Bye. А ние ќе се слушнеме кога ќе стигнам дома. Едно 365 сати покасно, заборавив да ви се јавам, заборавив дека снимам влог, ништо не ме гледате, знам, нема врска, сакав да ви јавам само дека се излегувам од дома, тргнав на кај паб, кај што пее Ивона, така што ќе ви се јавам од таму, сори што не ви се јавив преска. Стигнав и знам дека ништо не ме слушате. Hello! Everybody, my name is Верка Срдушка, ми English никогаш. Господи помилуј. Let's big dance. Не знам кога последен пат ви се имам јавено, но добро ви утро, добар ви ден, кога и да го гледате ова. Јас сум ултра поспан и мамурен. Вчера по свирката на Ивона отидовме у една дискотека овдека и заглаив до рано сабајле, се вратив дома, пошто сестра ми и братучед ми беа кај мене у соба, останав со нив уште сат, два, правевме муабет, буквално заглавив до 4, 5 сабајле, везе неам. Станав у 3 попладне, моментално е 4 и кусур. Дојде другар ми да ми донесе апарат за вечер, треба да се, нели, сликаме на тоа дипломската. Не знам уопште дали влогот ви кажав. Вечер правам прослава по повод моето дипломирање со мои блиски луѓе, пријатели, роднини. Косава ми е ко струја да ме лупнала, јас се извинувам, но фризерот ми е јастук. Земав да доручкувам или ручам, затоа што е 4 попладне. Јадам некои мусли кои се превкусни. У суштина не знам што да ви кажам, гледам на YouTube нешто кое што објавил. Гледам некои видеа, слушам музика, ви кажав, дојде другар ми да ми донесе апарат, посетивме, испивме едно кафе, се освестив ако ништо друго, иако сум уште онака као поспан, но имам време до накај 8 да се совземам, да дојдам при себе и ќе ве апдејтирам што ќе се дешава. Пријатно. Океј, по стоти пат има да ви кажам дека сум ултра лош влогер, затоа што не успеав да снимам ништо што ми беше у план. Сакав да ви снимам Get Ready With Me кога се спремав. Меѓутоа, тоа мое спремање беше така на брзака, што не успеав воопшто ни да дојдам до телефонот, а не да уклучам да снимам влог. Стигнав во ресторанот кај што ќе ја славам дипломската. Се биде јутубер е, уствари, многу фина работа. Си градиш спомени и све тоа го забележуваш без да имаш таква намера. Ве љубам и се гледаме нешто подоцна. Океј, полека, но сигурно се собраа сите, така што можам да земам снип и да ви се јавам на кратко. Еве ја Ивона. Она е тука до мене, еве го Мартинијан, Силјан, Сара, Љуми, моите колеги, братучетка ми, сите ќе ги запознаете ваљда во тек на вечерта, ќе се трудам да снимам што е можно повеќе. А вие останете тука и се надевам дека не сум ви досаден. Поздрав на сите јутубери! Proleće na moje rame slijeće, Đurđeva gazele, Đurđeva gazele, svima osvile. Drugovi odoše, a ja osta, nema zvijezde danice. Имам еден живот да га живим, и судбину едну да ја кривим. Имам едну љубав да ја жалим, али да ја никад не прежалим. Заврши прославата, релативно сите си отидоа, како што гледате. Останавме ние помладите. Ќе одиме се во некој клуб на афтер, така што ќе ви се јавиме од таму. Еве, Ивона се дере, она е засипната тотално. Куде ќе идеш? Едвај некако станав од спиење, моментално е накај 12 попладне. Денеска е недела, заглавивме до касно, но сакав да станам порано чисто за да можам да го искористам денот. Океј, дое време да ви се прејавам на кратко. Дојавме у Скопје фамилијарно, со мајка ми, татко ми и сестра ми. Сестра ми е тука уште некои два дена, така што гледаме да го искористиме максимално времето заедно и да се дружиме, да уживаме. Денеска е сончево и времето е прекрасно, така што вреди да се излезе од дома. Дојавме у градски парк да прошетаме, има многу луѓе, така што ако се деси нешто интересно, ќе ви се јавам, ако не, ќе го завршам влогот од дома, но во меѓувреме сигурно ќе ви снимам нешто, така што продолжете да го гледате ова видео кое не знам колку време ќе трае, затоа што имам еден куп материјали. Океј, да ви се јавам само на кратко, седнавме овде у Бруклин, стигнавме у Сити Мол. Океј, заглавивме у Њу Йоркер едно сат време, пробав 100 парчиња и купив само една маичка, чисто за да не излезам без ништо, пошто сите ме видоа со фингери еден куп. Ја не знам што се случува со мене и моето тело, ама мене ништо не ми е таман и тоа што ми е таман не ми стои убаво, така да идам Бершка, тоа ми е последната надеж, се надам дека ќе најдам нешто жолто. Мора да ви се пожалам нешто, после 100 години барање најдов оние патики се што се модерни, ги знаете, оние гломазни. Ги најдов у Бершка и нормално магазин нема 46 и сега Марио е у депресија затоа што ја веќе се визуализирав како ги носам, со што ги комбинирам и тоа е најтежок психички проблем со кој можете да се соочите за време на шопинг. Фала, пријатно. Еве ги патиките што ви ги зборев, ако не знаевте за кои патики станува збор. Ми се плаче. Океј, другари, стигнавме у Куманово, моментално сум пред Рамстор, поминавме да земеме нешто што ни треба за дома. Сакав во овој момент и да го одјавам влогот, затоа што мислам дека има премногу материјали и нема потреба да одолговлекувам. Благодарам што го гледавте ова видео или ти овој викли влог, не знам како ќе го крстам. Доколку сакате уште вакви видеа како од мене, така и од Ивона, напишете ни го тоа долу во коментар и претплатете се обавезно на нашиот канал со клик на subscribe. Јас во овој момент ве поздравувам и ви посакувам убав остаток од денот.